Неколку дена со македонската репрезентација Емил Павлов и Бојана Манева се подготвуваат во Црна Гора за престојното Европско првенство во Шпанија. Можам да кажам дека поминавме доста добри подготовки, најпрво пред една недела бевме исто и на подготовки во Србија. Ова се едни завршни подготовки, се чувствуваме одлично, во добра форма сме и се надеваме дека ќе се покажеме во најдобро светло на Европското првенство во Шпанија и дека ќе донесеме голем резултат таму. Кои ги сметате за малку поголеми противници кои што би требало повеќе да се вложи труд тука? Па на ова Европско првенство можам да кажам дека ќе има голема конкуренција, бидејќи најдобрите каратисти се од Европа. Јас ќе настапам во мојата категорија до 67 килограми. Добро ми е позната конкуренцијата. Има повеќе противници кои што се доста искусни, доста успешни, не може да издвојам некој, но тука и Французинот кој што загуби на светското првенство во Дубаи. Надам дека овој пат ќе му се реванширам и дека ќе го победам. Истото мислење околу оптимизмот за освојување на трофеи го дели и Бојана. На Европското првенство во Шпанија во Гвадалахара, што ќе се одржи идната недела, ќе настапат најголем број досега на учесници, над 700.